Со зголемен интензитет продолжуваат сообраќајните контролни активности во Полог. Вчера во Тетово полицијата открила зголемен број на нерегистрирани возила, лица без возачки дозволи и возачи почетници, погрешно паркирани возила и други прекршоци, кои биле заокружени со 16 прекршочни и 10 мандатни платни налози. Во гостиварската контрола вчера се откриени 40-тина различни видови прекршоци, меѓу кои пет нерегистрирани возила, како и пет погрешно паркирани возила кои биле подигнати од пајак службата. Откриените прекршоци се санкционирани со 21 прекршочен и 22 мандатни платни налози. Поради значително зголемената сообраќајна фреквенција на тетовско-гостиварските патишта, ваквите засилени сообраќајно-контролни активности ќе се практикуваат и во наредните денови. Секторот за внатрешни работи Тетово, особено во овие празнични денови, апелира до граѓаните, доколку немаат неопходна потреба, да не ги користат возилата, со што покрај другото ќе придонесат и за намалување на аерозагаденоста на подрачјето. Доколку пак веќе ги користат, да ја прилагодат брзината според условите на патот, зошто на повеќето места наутро и навечер има голомразици. Се советува исто така да ги паркираат возилата на места определени за таа намена и да не седнуваат зад волан под дејство на алкохол.